Одсек за превенција во изминатата 2014 година работеше на превентивни активности од сите области на полициско работење, јавниот ред и мир, криминалитетот и безбедноста во сообраќајот. Оттука би сакале за новогодишните, божичните празници и во текот, нели, на зимскиот распуст на учениците да упатиме неколку безбедносни пораки, совети и апели до сите граѓани, почнувајќи од најмладите до највозрасните, а со цел, нели, да имаме поголема безбедност и заштита на сите. Најпрво би почнала со малолетниците, значи во престојните празнични денови да се внимава со употреба на пиротехнички средства, петарди, односно тие, доколку е можно, воопшто да не се купуваат, не само заради законските последици согласно Кривичниот закон, нели, ако се врши нелегален промет, или пак согласно Закон за прекршоци против јавниот ред и мир, доколку се употребуваат или набавуваат пиротехнички средства, туку пред се заради можноста да настане повреда по животот и здравјето на лицето што ги користи или на некој во нивна непосредна близина, значи да се прослави со музика, со веселба, наместо со пукање на петарди или уште полошо со неовластена употреба на огнено оружје, што често пати, нели, се случува за време на вакви прослави. Исто така, во однос на малолетниците би кажала да родителите имаат поголемо внимание и грижа кон нив во однос на тоа што конзумираат, односно дали користат алкохол за време на престојните празници, затоа што, нели, алкохолот има штетно влијание и ја намалува концентрацијата и влијанието на малолетните лица, па често може да станат агресивни, насилни, да има меѓусебни тепачки или пак да има предозираност, односно преголемо внесување на алкохол, па да завршат на некој од ургентните центри. Во однос на останатите граѓани да се внимава по безбедноста во сообраќајот, значи, сега гледате дека и временските прилики се навистина зимски услови, значи да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, пред се да не се вози кога се користи алкохол или пак за време на веселбите, ако веќе користиме алкохол, тогаш е подобро да повикаме такси, наместо да се ставаме себе и другите во опасност ако возиме моторни возила под дејство на алкохол, да се почитуваат, нели, прилагодување на брзината според условите на патот, предимство давање, нели, на други, а се со цел, нели, да имаме што поголема безбедност. За време на празниците многумина од нас, значи поголем дел ќе ги напуштат своите домови, нели, се оди на организирани прослави или пак во кругот на семејството се собираат, така да домот може да остане празен, да се преземат поголеми превентивни мерки за заштита на имотот, значи соодветно обезбедување како не би дошло до кражба, како од домот, така и од возилата, значи да не се оставаат отклучени, да не се оставаат вредни предмети на видно место, а сепак, нели, повторно ќе кажам дека е се со цел да имаме поголема безбедност и заштита за престојните новогодишни празници и посебно за безбедноста на малолетните лица во текот на зимскиот распуст.